Македонија, за жал, да ја напуштат 500, 600 и повеќе илјади млади луѓе, иднината на државата, бидејќи без млади Македонија нема иднина, и најквалитетни луѓе од Македонија заминуваат. За жал, нашите најквалитетни луѓе кои што се во Македонија, кои што остануваат, немаат шанса под овој политички трул, криминален систем да функционираат и да допринесат за доброто на Македонија и за граѓаните. Кога кажувам за доброто на Македонија, мислам во секоја област, од економија, образование, здравство. Значи, за жал, се добро супер организирани во криминални злосторнички банди, кои што порано, кога се формираа 91-ва како независна држава, го постанавме, денес повеќето владеачки политички партии се тоа што го кажав, криминални, формирани во криминални здруженија и нивните криминални злосторнички банди ја унаказија државата. Кажете ми како е во практиката во Соединетите Американски Држави? Вака, во Соединетите Американски Држави многу едноставно и Американците, зборувам Американци, граѓанин на Америка кој што има државјанство, се рачуна Американец, но исто таму нема, не ти наметнуваат ти да дојдеш да потпишеш дека си Американец, дедо ти, баба ти дека бил Американец, такви работи нема. Туку напротив, ако сум јас Македонец и вие сте Англичанка, велат Macedonian American, English American.